Кога сме денеска на свечиното отварање на ресурсниот центар во населба Чинто, кој го отвара и со Детско село Македонија во соработка со Општина Гази Баба. Ресурсниот центар е финансиран, неговото реновирање е финансирано од страна на Федералното германско министерство за економска соработка и развој. Се протега на површина од 370 метри квадратни и во него има простори што им овозможуваат на граѓаните да ги користат нашите услуги. Ресурсниот центар е замислен како центар каде што граѓаните од Општина Гази Баба и пошироко од град Скопје ќе имаат можност да дојдат и да ги користат нашите услуги и меѓусебно да се работуваат и да се вмрежуваат. Услугите што ги пружаме на граѓаните од различни возрастни групи, почнувајќи од најмалите деца, каде што го имаме детското каче Среќно детство, што возможува унапредување на здравиот детски развој на деца од 3 до 6 години. Потоа работиме на едукативна поддршка на деца што се од училишна возраст на семејства од социјално ранливи групи, каде што им овозможуваме полесно да ги совладуваат училишните задачи и да стекнуваат здрави навики. Опаќаме млади на кои му овозможуваме обуки за вработување и исто така за самовработување. Доделуваме грантови за самовработување, за отварање на собствен мал бизнес. Исто така им помагаме на граѓаните од ранливи категории да го одржат семејството заедно, тоа е нашите примитивни програми овозможуваат семејството да не се распадне, туку децата да останат во биолошките семејства и на тој начин да ги поддржиме на некаков начин од наша страна за тие да имаат дом. Денеска сме овдека на уште еден успешен завршен проект на SOS Детското село во соработка со Општина Гази Баба. Ова е уште еден проект кој што изминатиот период заеднички работевме на овој проект. А благодарение на заедничкото добрата координација и комуникација успеавме да на локацијата каде што е градинката да се направи комплетна реконструкција од страна на SOS детското село. Општина Гази Баба во континуитет даде логистика на реализирање на овој проект. Уште еднаш голема благодарност до SOS детското село затоа што се изгради еден ваков ресурсен центар на територија на Општина Гази Баба. Ресурсен центар кој што ќе дава услуги на жителите од Општина Гази Баба и останатите жители од градот Скопје. Еден објект кој е од редок карактер, во, па можам да кажам и во републиката, на едно место да може да се добиваат повеќе услуги. Ние и во континентите и во иднина ќе продолжиме со соработката, со нашата логистичка помош, а и упатувам апел до нашите граѓани, слободно да дојдат овдека и преку Општина Гази Баба или директно овдека, да се информираат за можностите кои што ги нуди овој ресурсен центар.